Я сум свињата Пепа. Ова е мој копок брат Джордж. Ова е кравата мама. И ова е дебелиот тато. Семејството свињи. Семејството свињи отидоа на капење. Семејството свињи се наместија како аптекарски шишиња. Джордж, иди кај татко ти да не потони што ти ќе надува мускулите. Леле бе, шо се стори бе, за малку ќе прднив. А јас да потонам? Задоволна? Джабе ли ви плаќам 1000 денари месечно за пливање? Е па тогаш утре ќе те отпишам од пливање. А така да и ние малку пари да заштедиме? Свињата мама и свињата тато се разочараа. Ми не успеа планот да штедиме пари. Зајаците дојдоа кубац да се убацат во нивното пливање и да го расипат денот. Сега ли најде ти да дојдиш? Тебе ли ќе те прашам? Не ми ја перницава да те мислам. Джордж, еве ти и тебе да не останиш покусуто. Джордж, спреми се нови наочари да ми купуваш. Ке се тркам со закот и ако победам ке ми го дадеш тоа перничето. Ја идам на пливање и спреми се да ми го дадеш. Татко ми плаке 1000 денари месечно, знаеш ли ти? Еј, врнит! Бе, кажи му да не си игра со мене, клоцал газ ке добие. А смотан еден, сега ти ќе го зимаш. Ја не можам, не сум толку дебела како татко ти за да можам. Тато, ајде ти си дебела, ајде, иди доле, ајде! Ја оскидам, само подржи ги теглите. Еве ти го. А теглите ги заборави. Јо, секогаш сум бил добар во пливањето и скокањето ласти. Ја, преска, мислев дека врнит, клоцал газ ке добиеша. Ќе те научи така да збориш бе, Пепа. Немој после ти клоцал газ да си добиеш. Каде идеш, бе, дебел? Се зборва така на татко бе, а? Идаме на ласт да удрам. Само пази од ти глава подово да ќе стаиш. Не се секирај, мори. Ветвам последен пат ти ги давам теглите. Крени си и купачите газа ти се гледа! Засра ми свиньо една. Тука само се загревам се, ако ќе ти отидам на огромната... Пепа, спреми го телефонот на 194 за секој случај. Печко, страв мене не страв, кој ја видов си испосрав. Испоумреме сите! Кажав дека ништо нема да биде, вие си сплашивте. Само што се исчисти време, приближвај. Дај ми го пешки розата што сварна, ќе ве натерам пак во вода да влезете. Леле бе, свиньо е на дебела како пингвини не направи.